Претседателе, до кога планирате да ја цензурирате опозицијата тука во собранието и да ни држите лекции? Значи, вратете ја и вие снимката на пратеникот Костовски, да слушнете како ги ја навреди пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. И за тоа знаете да премолчите. А за нас ќе држите лекции тука како треба да се однесуваме. Се однесуваме така како што вие владеете со државата и така како што работите во собранието. Затоа ќе го добиете таквиот однос. И не само сега, и во текот на наредните седници. Очигледно опозицијата својата добронамерна и конструктивна улога во собранието треба да ја преиспита, па да видите како ќе работите. Ако бидете претседател во собранието, да бидете за сите претседател во собранието. Ако навредува некој од пратеничката, од власта, да го прекинете и да го упозорите за тоа што го зборува. Не на репликите на пратениците, заедно со нив и вие зборувате во самите реплики. Затоа барам половина час да пратеникот се извини на ВМРО-ДПМНЕ и да ја нарече ВМРО-ДПМНЕ со своето целосно име. Благодарам.